Основните цели кои што сакаме да ги постигнеме преку проектот за локална и регионална конкурентност е не само зголемен број на туристи, туку со понуда на нови атрактивни активности, да им понудиме нешто ново на туристите и на тој начин да се продолжи нивниот престој во земјата. Исто така, не се фокусираме само на зголемување на бројот на туристи и зголемување на нивниот престој во земјата, туку и на дополнителни обуки за градење на капацитетите на работниците во туристичкиот сектор. На тој начин сметаме дека преку овие активности не само што ќе ја збогатиме туристичката понуда со нови иновативни содржини, туку и ќе придонесеме кон зголемување на локалниот економски развој. Резултатите што ги постигнавме со овој проект е изградба на место за пакување, или ние го нарекуваме центар за тандем скокање, каде што туристите што ќе дојдат ќе може да ги имаат сите информации што се потребни за скокањето и потоа ќе може да се подготват, односно да ја стават опремата на себе и од тука влегуваат во авион, одат на 3000 метри и го прават тандем скокот. Друго што е купено во рамки на овој проект е тандем падобран, нов тандем падобран, и се прави обука за тројца тандем инструктори, за да може да ги изведуваат овие скокови. Една од главните недостатоци на туристичката понуда во овој регион, во Скопскиот и Кумановскиот регион, се идентификува во недостатокот на атракции, односно туристите кои доаѓаат во Скопје, кој е на 9 километри од нашиот аеродром, не се задржуваат долго во Скопје затоа што, ете, нема што да прават. Сакаме да воведеме една атракција каде што сите ќе останат еден ден подолго, а со тоа и ќе потрошат повеќе пари, нели? И ќе направат, нели, скок кој ќе остане во нивното сеќавање долго после тоа.